ниједен не го имат прочитано законот за семејство и за брачни односи, освен правника, кој ако не се занимават со разводи со тие работи. Значи, факте буквално. Затоа што ти кој ќе поиш на матично таму да се подпишите, матичаркава ти го читат. Законот сега така, нели член еден, ние сме ова, она, не знам. Тебе глата, брат, бутим ти е, зашто ти момачко ти правеа другарите. Ти викнаја стриптизета од неготино, фак е! Да, тоа е тоа, зашто е ој директно на проблемот. Таја неготинка, директно, бате. Директива, слагаш. Глата ти пукат, брат. Единствена дилема, прва ти е како да најш побрзо кафетин форте. И втората дилема што те мачит кој ќе се жениш е како можит во песна на Отефто Пубиноски некоја да е туѓа бескрајно. Ја знаете, песна на 100%, значи нема свадба без туѓа си бескрајно. Како можит си викам туѓа бескрајно да е. Значи јас, например, знам една влашка мала, туѓа е. Ама тро! Секој вторник и четврток и да црн Мерцедес ке е отуѓит. Ја носи во непознат правец, после ја враќат, му ја дават на маш и му ја кажат, твоја си е, зај си ја. Туѓа е, ама не е бескрајно. Разбираш, ова е бескрајно.